Сојузот на синдикатите на Македонија е координирано и управувано од СДС. Целата логистика за така наречените протести на ССМ е обезбедена од СДС. До нас пристигнаа документи од свиркачи, кои покажуваат кои се лицата одговорни за организирање на логистиката за протестите. Ова е тој документ. Одговорен за организирање на луѓе и превоз од Струмица и Струмичкиот регион е Бранко Георгиев. Ова е Бранко Георгиев, поранешен раководител во јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица во време на СДС. Бранко Георгиев, како главен теренаш на СДС, сега е главен теренаш на ССМ. Целата партиска логистика на СДС за Струмица и Струмичкиот регион сега е ССМ. ССМ не постои, тоа е само СДС во синдикални маички. Во наредните денови ќе продолжиме со објавување на сите лица од СДС кои го имаат преземено ССМ.